Седмото село кое спаѓа во Струшка Манесија е селото Глобочица. Тоа ја има најубавата местоположба од сите други малесиски села. Распослано е покрај Глобочичкото езеро на околу 20 км од градот Струга, на патниот правец Струга-Девар, а се наоѓа на надморска височина од околу 692 метри. Сегашното село се наоѓа малу погоре од предходното, кое со изградбата на истоимената електрична централа и браната беше потопено во водите на Глобочичкото езеро во далечната 1964 година. Неговите жители мораа да ги напуштат своите родни огништа, понесувајќи ја со себе целата покучнина што тогаш ја имаа. Најголемиот број од нив се преселија во Струга, каде што за нив беа изградени нови живеалишта, а улицата каде што се населија беше крстена Глобочичка улица по името на нивното село. Ова село некогаш броело околу 90 домаќинства со околу 400 до 500 жители. Црквата Свети Илија, која за жал денес се наоѓа под водите на Глобочичкото езеро, е една од постарите, датира некаде од 14-тиот или 15-тиот век. Денес Глобочичани со радост му се враќаат на својот роден крај. Изградени се околу 40 на нови викендички, а на 19 септември 2011 година е ставен камен темелник на новата црква, која исто така, како и старата, ќе го носи името на пророкот Свети Илија, а Глобочичани се решени да ја изградат со своји средства. Овој ден исто така е и слава на селото. Се надеваме дека со изградбата на овој храм, селото ќе го добие оној сјај што го имаше и пред изградбата на хидроцентралата, а Глобочичани од своето село ќе направат примамливо место за многу туристи, љубители на природата и риболовот.